Неизградената улица во Делчевско-Габрово влезе во партиските штабови. По вчерашната реакција на ВМРО-ДПМН денеска делчевските социјал-демократи со одговор дека проблемите на жителите не познаваат никаква партиска боја, одговорија што е изградено во Габрово додека тие биле на власт. Бидејќи некои од редовите на ВМРО-ДПМН заборавиле, еве ги подсетуваме. Асфалтиран е патот Делчево-Габрово. Асфалтирана е улицата од селскиот дом до џамијата. Реконструирано е училиштето во селото. Направени се три мостови. Но Стојчевска се запраша, каде се потрошените пари од селскиот задружен дом продаден пред три години? Одговорете, зошто го продадовте селскиот дом и зашто и каде ги потрошивте околу 1.800.000 денари од продажбата на истиот? Одговорот на ова прашање, најмногу од сите, сакаат да го знаат жителите на село Габрово. Жителите од неизградената улица во Габрово, кои го свртеа вниманието на сите фактори во општината, не се задоволни што нивниот реален проблем се обои во партиски бои. Според нив, општината треба да ја изгради улицата, бидејќи маката е на членовите на СДСМ, ВМРО-ДПМН и на неопределените.